Атмосферата е добра во клубот, нормално после победата од 5 спрема 0, уште подобра и мислам дека во среда ќе биде многу различен натпревар од тој во саботата. Нормално дека мотивацијата на Ренова ќе биде на повисоко ниво и тие самите се свесни дека многу голем успех за нив ќе биде да ја помине Шкендија и да влезе во куп финале. Но нема да биде лесно за нив. Ние имаме добра екипа, се враќаат и неколку првотимски играчи и мислам дека ако одиграме на високо ниво како што одигравме во саботата, нема да имаме проблем и ќе се најдеме во финалите на куп. Дино, ждај рештеран Цишметов и тојш резултат бинчам. Прости го ришкан дијата ни докар кој квалификими, но докар кој дојнјор рекорд? Па нормално, нас ни треба победа. Може 1:0 да биде тоа, но нормално ако е поголема победата, ќе биде за нас подобро и покомотно ќе го одиграме остатокот од надпреварот. А Мункен деше на Шкандија ме резултати не дур, та трансформуват, а што си ајот што нас, деше ме лир, мунци, пор да комбинуар формационин, пор да дон шанс материнве? Па секо дека може, но тоа би требало да биде 2-3-0 за нас до полувреме, а и секако тоа е одлука на шефот на стручниот штаб. Тука немам право на моје мислење и тоа е тоа. А предни се мно фунт, аде стадиумот филојот мбушет, публику, домата нефтес, партифозот, сепсе Шкандија по Руктон дред дитуитуве. Па мислам дека треба во поголем број да ги има навивачите, затоа што Шкендија пружа квалитетен футбол. Секој надпревар најмалку постигнува еден гол и не знам зошто наместо се зголемува бројот на навивачите се намалува. Знам дека има многу поддржувачи на Шкендија, не само од Тетово и надвор од градот. Ќе биде добро и за нив и за нас како атмосфера до крај да бидат во што поголем број, затоа што сакаме и ние да ја прославиме титулата на начин како што заслужува Шкендија и Тетово, а исто така се надам дека и ќе прославиме и купот.